Четири надгробни плочи се скршени викендов во муслиманските гробишта во Кочани. Ова го забележаа одговорните кои секојдневно доброволно се грижат за гробиштата. Велат дека ова за прв пат се случува во кочанските муслимански гробишта, а штетата е голема. Ова беше вчера тука се деси и направено тоа штета многу тука, два-три споменика, гроба. А због која причина, што е причина, не знам. Па ова е прв пат се случува. Тука одговорни тоа ние само преку џамијата. Тоа сами тука се онадиме, сами тука плаќаме, тука имаме работници, што и даваме парички, така они работат тука, чистат и помагат. Па штета има, може, уве 3000 евра штета има направено. Па има три гроба до сега бутнати цели. И оџата на кочанската џамија Дуди Ханум најстрого го осуди ваквиот вандалски однос на поединци. Ölümüne de saygımız var, cenazesine de saygımız var. Во овај случај, во турските гробишта што се десило, тоа нас не изненади многу и би требало апел за сите народи што сме ние тука у Кочани, да бидеме добродушни, да бидеме према верата. Со години имаме, значи, поштување према нас и према христијаните и према муслиманите. Значи, поштување имаме и на нив, и они треба да имат на нас поштување. Заедно да бидеме, нема, значи, мерка за христијан ли, муслиман ли, значи, сите заедно да бидеме, поштување да имаме, љубов да имаме спрема нашата вера и нивната вера, сите вери што ги има у светот. Ние, исламска верска заедница, према ова што се десило, ние многу сме така разочарани. Olan kişiye saygımız var. Уништувањето на четирите надгробни плочи во муслиманските гробишта во Кочани и направената материјална штета не му одат во полза никому, посебно на жителите на Кочани кои со децении наназад имаат соживот со своите сограѓани од муслиманската вероисповест.